Kamenićanac od Ljupčo Gligorovski je čovjek koji svoj od Semen dvor naselog pretvoril vo rajska idila za etnolozite, ljubiteljite na prirodata, čistiot vozduh, mjesto kada može da se napolnat biološkite baterije kaj čovjekot. Pa da, imam ja moji lično, tije raboti šta račun izrabotini sega najskoro, tije se moji raboti izrabotini, site. Je ova crkvičkata, kamarnarija, toa crkvičkata je i oco izraboti mi je donese čovjekot. A drugite ideje sa moji lično, tako čisto od mene si izlazat idejite, така да го направа нешто убаво да биде, да се гледа убавина. Имаме виш, вовчето го јас правев, тунел на возло јас правев. Старата воденица, што е од наша си, лично од наша воденица, а не работи више, и растурена. Елементи деваја тука негде струпани, јас ги нешто прибрав, така од тамо ваму, и да си има увид една воденица како изгледа. А не е она у функција, него чисто вака како елемент да е убаво. Ово е блок еден. Блок еден беше ми идеја да си ја направам капијата, да капијата беше со дрвени огради, да си направам капијата, да личи на капија и највише, тоа заборавам да ти го кажам, највеќе ми даде волја и елан за работа асфалто. Значи асфалто што ме поврзува од главниот пат до куќата, тоа ми даде најголем мотив да работам. И ми е интересно, и ми е убаво. Значи, сите услови ги имам. Па тоа е до сам куќата. Значи, за 10 минути сум Каменица. И ова е блок еден. Значи, у стариот дел е прикажено бунар, качиња, каци, бочви. Е, у стариот дел сакаќи црквичката. Може и црквичката и горе да ставам. Не, реков дека ќе ставам у стариот дел. И многу цветиња има кои цветаа од рана пролет. Тука ако додеш рана пролет, не знаеш на каде да го свртиш вниманието. Значи убави цветиња има дрва кои цвета убави и мисле еден начин, на еден начин ово се овде расчисти, беше удушено, се расчисти и си стана како едно убаво етничко катче. Како дошло до идејата за уредување на имотот во тој стил кој се наоѓа во Каменичкото село Косевица? Со таа дејност се занимаваме многу, скоро може 2-3 години има. А, имаме многу стари делове наши од нашо, што сме ги користеле за работа, земјоделски работи, домашни работи. И решив да ги изнесам надвор, да не стојат по подрумите, него да ги изнесам надвор и да се видливи, да видат луѓето со какви алатки сме се занимавали и користили. Па, ви реков, некои од пријатели ми дадоа некои наши повеќе са елементите и решив да ги изложам надвор и нешто со цвекиња таму, ваму нешто комбинација, така да стане интересно. Неам намера некоја, да имам некоја корис од тоа, него чисто така од љубов кој сака може да дојде да посети, да види. Некои дојаја слика се, седат си, уживаа си малце, разбираш, има се од старо што има, се е изнесено надвор и други елементи, ако најдам негде, или го купам, или ми го дадат така. Важно, тие веќиното са наши елементи. Целиот вложен труд на Лјупчо не е за да се дојде до некоја материјална корист, како што кажа тој. Се прави со безусловна љубов и упати отворена покана за сите оние љубители на етнологијата кои што сакаат духовно да се ревитализираат, може слободно да се посети и ужива во прекрасниот поглед на сите страни пропратен со природната мелодија. Звукот на птиците, инсектите со еден збор антистрес терапија од секојдневниот брз, динамичен, модерен, урбан живот.